ВМРО ДПМН е денеска ја обвини локалната самоуправа на Штип за протекционизам и селективност во остранувањето на лимените гаражи во градот. Примерните граѓани од населбите 8 ноември и автокоманда, уште минатиот месец по брза постапка реагираа на наредбата на Општина Штип да ги остранат гаражите. Меѓутоа, викендов на социјалните мрежи, осам на видео, во кое јасно се гледа како миленици на власта привремените објекти нелегално поставени ги претвораат во цврсти градби. И овој пример е еден од многуте на кои сведочат Штипјани, при што тезата дека СДС селективно действува во нашиот град е повеќе од очигледна. Стои во реакцијата на ВМРО ДПМН. Селективност и поделбата на наши и ваши заврши со времето на ВМРО ДПМН, се огласија од локалната самоуправа Штип. Во врска со посочениот проблем, односно привремениот објект кој собственикот надвор од законот го претвара во цврста градба, сакаме да ги информираме граѓаните дека ќе се постапува согласно законот и истиот ќе биде одстранет. За локалната самоуправа ниту има заштитени мечки, ниту селективност во спроведување на законот. Таа пракса ја имаа господата од ВМРО за кој не важеше ниту закон, ниту пропис. Уште еднаш порачуваме дека сите сме еднакви пред законот и ќе се постапува еднакво кон секој граѓанин.